Пратеникот изет меѓути пред неколку дена ги повика Тала Чафери, Фатмир Бесими и Артан Груби од митинг со огнената група, да ги држат расете што подалеку од казината. Тој рече дека се обидуваат тајно да го донесат законот за игрите на среќа. Kemi pasëri tash alarm nga drejt për drejt. Ambasadori Evropian e thot publikisht, më se kesh përdor një flavurin Evropian për ta qumë shef ligjin për lojra dhe fatin, ambasadori as Austriak edhe më i drejt për drejt, Ardoni nuk dëgjon. Vë vërska sova vqera Tala Xhaferi i Grubi odgovorija. Xhaferi речи дека работат казината и обложувалниците да ги оддалечат од училиштата и џамиите, а Груби рече дека законот за дислоцирање на казината е во собрание и треба да се гласа. Ега сте оба кркеса протектуар на казинот на Пасторе. Моја персоналишт, мене лично, Артан Груби, Фатмир Бесими. Најмето треба Мот дајм че јо че дурти кеми ларк га басторе, јо че еми ларк га казинот, пор шпирт ништ јеми дуке пуну, че та вем на функцион кркесен е шитар ве мачуне е вериут, че ато казино, ато басторе те ларгоен га венден, куде иште Zotimi, bashkimi, demokratik për integrim në zjedhe para prakë. Ma përkujtoj kryetari parlamentit, ligjë për lojrat e fatit. Për ata që se kanë kuptu, kemi dorzua lish të miratuar qeveri për t'i larguar kazinot edhe pastore 500 euro nga gjatë, 500, falni, 500 metra nga shkollat edhe nga gjamit. Mos t'imi me mbrojt kazinot edhe Предлог измените на законот за игри на среќа меѓу другото предвидуваат нови и поригорозни услови за добивање на лиценци за организирање на игри на среќа, односно овие објекти ќе треба да бидат најмалку 500 метри далеку од училиштата. Предлог законот за игри на среќа не го поддржува ниту ВМРО-ДПМН. Во меѓувреме, движењето антикоцкање упорно бара усвојување на овој закон, а од друга страна, Сдруженијето на игри на среќа и обложувалниците бара повлекување на овој предлог закон, со кој според нив ќе се ликвидира легалната индустрија и ќе се поттикне илегалниот бизнис со овие игри.